Борба повторно во категоријата до 82 килограма Исмет Македонија во црвен дрес против Дан Унглу, кој покажа доста по претходните две борби, а оваа средба од третото коло. Дан Унглу доаѓа од репрезентацијата на Романија. Измораден зафат. И за само 27 секунди, туш Дан Унглу победува најатрактивно, најефикасно во досегашните борби и од предплатнето, и од попладнето. Следна борба.